Че ние ве подсетуваме на еден портал, тоа е Ring & Raya, со кој што одновам на нашата утринска програма има одлична соработка. Истиот е распространет во 6 земји и секоја земја се го уредува според сето она што се случува, а секако поврзано со семејството и со родителството. Татко на овој сајт е господинот Јака Линдич. Тој беше наш гостин, со него зборуваше нашата Наташа Велковска и во продолжение слушнете неговата идеја за овој сајт и уште многу други информации поврзани со содржината на истиот. Порталот Ring & Raya МК е виртуелно катче за родителство каде се промовираат семејните вредности. Место какво честопати и во реалниот свет ни недостига. Ring & Raya е присутна во 6 земји од поширокиот регион, а низиниот основач Јака Линдич вели дека кога се вработил на Универзитетот во Љубјана и го очекувал своето прво дете, се родила идејата за ваков портал. Well, I didn't want to be a classical academic person without any knowledge about how real life works, and I wanted to do an experiment whether this kind of niche portal would work, and well, we know now that it does. Македонските родители се едно виртуелно семејство со родителите членови на Ring & Raya од Словенија, Италија, Србија, Хрватска и Босна и Херцеговина. Our vision is to build European network of parenting portals. So we want to be all over the Europe and now we are in 6 countries. Во свет по кој вистинските вредности се многу почесто маргинализирани за сметка на трката по пари, слава или борбата да се преживее, се прашувате, зошто токму е една толку некомерцијална тема како семејството и родителството? I think that family is still number one. Perhaps we recognize this issue when we are expecting our first child or somebody in our surroundings is expecting it. Then you feel like, well, family is really number one. So yes, it is commercialized world, but anyway, you can combine interesting things even in economical sense, because young families need a lot of new products, your needs change and so on. And we always try to push products, information that are of high quality, because our users deserve. Бројот на Ring & Raya членови расте со неверојатна брзина. И притоа, не се работи само за женската популација за која по традиција се смета дека е одговорна за семејството. 40% of users are male. So, yeah, that's first thing that everybody just says, come on, this is all women portal. No, it's not. Okay, so perhaps men are not so active in community sense, but most definitely they consume this content. They want to get information. Македонскиот тим кој стои за Ring & Raya е фокусиран на филантропскиот аспект и според основачот има неверојатен потенцијал за раст. Македонците од секогаш имале огромна почит кон семејната заедница и Ring & Raya МК е уште една потврда на тоа. И овој джингл ги најави нашите бебешки приказни како следна содржина во денешното издание на журнал, а во нив своите доживувања и сите оние моменти од раѓањето на децата ни го запишале токму сите членки на овој портал за кој што предмалку имавте можност да слушнете повеќе, нивните искуства во однос на нивното порадување, растењето на децата, доењето и многу други совети ги споделија со нашата Наташа. Ring & Raya е секогаш тука да ве советува во сите области од родителството и семејниот живот. Еве неколку корисни препораки за бременоста и доењето, кои ако не сте ги знаеле, ќе ви бидат добре дојдени. Секоја трудница, откако ќе ја дознае радосната вест, веднаш размислува за тоа што таа може да направи за здравјето на нејзиното неродено дете. Здравиот живот е едно од првите препораки. Освен итно откажување од алкохол, цигари, стрес, газирани пијалоци, еве и препорака за внимателно конзумирање или избегнување и на некои други продукти. Непастеризираното млеко, домашните пасти и увозни меки сирења како што се бри, фета, горгонзола, можат да ја содржат бактеријата листерија. Листеријата може да ја погоди плацентата, плодовата вода и бебето, а последиците се катастрофални – спонтан абортус или раѓање на мртвороденче.
Сировите јајца или храната која содржи сирови јајца, како што се мајонез, сладолет, треба да ги избегнувате поради можноста за зараза со салмонела. Голем процент од трудниците во првиот триместар искусуваат утрински мачнини. Еве како некои рингераја мамички ги пребродиле. Препорачуваат чај или кекс од ѓумбир, солени стапчиња или крекери, прошетка на свеж воздух, избегнување на парфеми, тешки мириси и престој во кујна додека се готви, особено месо. Некои велат дека шмукањето лимон или држењето во уста семка од маслинка помага при мачнините. Па обидете се, може би нешто токму вам ќе ви помогне. Кога бебето ќе дојде на свет, едно од најчестите прашања на мајката е колку често треба да го дојам бебето и колку долго. Должината и частотата на дојењето зависи од бебето и варира кај различни бебиња. Треба да го доите бебето по потреба, односно следете го својот мајчински инстинкт. Дојењето може да трае од 5 минути до половина час, во зависност од тоа колку е гладно бебето. Новородените бебиња не можат долго да цицаат и затоа е потребно интервалите на дојење да бидат почести, односно на секој 1 до 2 часа со мали количини млеко. Со текот на времето интервалите на дојење се зголемуваат и по недела или две тие можат да бидат и на 3 до 4 часа. Заборавете го часовникот. Сигналите на бебето дека е гладно се непогрешиви. Бебињата кои цицаат немаат потреба од вода. Но оние пак кои се на адаптирано млеко треба да им се дава помалку специјална вода за бебиња, посебно во летниот период, бидејќи млечната формула е потешко сварлива од мајчиното млеко. По воведувањето на цврста храна водата станува задолжителна. Околу 9-тиот месец може да преминете од бебешка на обична вода, но за да не ја превривате онаа од чешма, одлучете се за флаширана вода со ниско ниво на минерали. Рингераја останува со вас виртуелно да ве дружи и советува.